Раководниот кадар на Основното училиште Малина Папиванова и во услови на пандемија не престанува со работа за реновирање и санирање на училишната установа. Го користи времето додека училниците се празни и нема ученици, да го освежи внатрешниот и надворешниот дел на училиштето. Станува збор за поставување на нови 145 лед светилки во ходниците и во училниците, а ќе се постават и осум рефлектори во училишниот двор, информираше директорот Благој Петров. Тој истакна дека варосани се училниците, канцелариите и ходниците, како и училишната зграда од надвор. Подот, односно паркетот во училниците е излакиран, а се заменети и старите со нови врати од медијапан. Ова сето е направено со сопствени средства од буџетот на училиштето, истакна Петров. Пред Нова година беа реновирани тоалетите, а имаше и целосна обнова на клупите во училниците. Тогаш Петров го најави лед осветлувањето, кое сега е поставено. Во наредниот период следува реконструкција на спортската сала, активност која исто така ќе биде со средства од сопствениот буџет. Ово училиште, како што и веќе информираше Канал 8, доби 50.000 швајцарски франци преку Форумот на заедниците, средства кои ќе бидат наменети за изградба на забавно-рекреативниот парк.